Хуманоста не е животен избор, туку императив. Ја отсликува големината на еден човек кој споделува грижа и добрина, умее да сослуша, да подаде рака. Таква благородна е пораката која долги години ја шири нашата хероина Ленче Здравкин. Родена е во Велес во 1967 година и, се чини, емпатијата е нејзиниот судбински предзнак. Таа несебично ги поддржува сиромашните и гладните, немоќните и напуштените во Велес и регионот. Има организирано голем број хуманитарни акции за собирање храна, облека, лекови и хигиенски средства за лица на кои тоа им е неопходно. Нејзината хуманост беше меѓународно препознаена, за што доби и признание од УНХЦР, кога својата семејна куќа во Велес ја претвори во привремено прифатилиште за мигранти, засолниште во кое добиваа прва помош, храна и вода, утеха. Активно се вклучи во надминување на последиците од поплавите во Скопје и Скопскиот регион, земјотресот во Албанија и многу други елементарни непогоди. Здравкин е почесен претседател на Здружението Куќа на надежта, амбасадор на Банка за храна „Храна за сите“, член е на Собранието на првата детска амбасада во светот „Меѓаши“ и во одборот на Фондацијата за локален развој и демократија „Фокус Велес“. Добитничка на многу признанија и благодарници, меѓу кои високо признание на Исламска верска заедница, Државна награда „Мајка Тереза“, Државна награда за човекови права „Мето Јовановски“ и многу други. Денеска на Ленче Здравкин се доделува признанието Повелба на Република Северна Македонија.